4D виртуелна урбана уметност. Под влијание на социоекономскиот развој, урбаните центри доживуваат постојана промена во нивната структура и често луѓето имаат минорно влијание во процесот на донесување одлуки. Луѓето во градовите имаат многу грижи и проблеми поврзани со нивните специфични урбани ситуации, но често ограничени се можностите да ја искажат разновидноста на своите мислења и идеи. Современите европски концепти за урбаната уметност и урбанистичкото планирање традиционалните методи на урбани интервенции ги заменуваат со партиципативни методи, каде уште во текот на планирањето овозможено е учество во планирањето на експерти од различни профили: архитекти, урбани планери, уметници, креативци, но и сите заинтересирани граѓани. Ваквата најнова европска пракса покажала многу позитивни резултати и примери за тоа дека кога има доволно креативни идеи за оплеменување на јавните простори поддржани од граѓаните, се јавуваат и приватни инвеститори, било водени од принципите на социјална одговорност, било од тоа што ја увиделе можноста за профит во реализацијата на тие креативни идеи. Проектот Граѓански иновативни скулптури демонстрира еден начин како креативните уметници можат да придонесат за подобро урбано живеење преку учество на граѓаните во текот на предлагање на решенија, а не само нивно учество во изборот на најдобро решение. Во рамките на овој проект беше креиран 3D виртуелен модел на три локации во Битола, така наречени точки од интерес, кои во почетокот на проектот беа дефинирани како локации за кои е потребно преуредување, односно Фонтана Музеј Битола, Јени Амам и објект Чепане. Учесниците во креативните работилници предлагаа решенија за избраните локации, кои подоцна беа презентирани преку платформа за заедничка уметност. Преку оваа платформа, луѓе од разни профили и во иднина ќе можат да предложат нови идеи и решенија за одредени урбани области, кои ќе бидат отворени за јавноста за разгледување, критика и дискусија. Процесот на донесување одлуки во урбаната уметност, урбаниот развој и планирање е тесно поврзан со историјата на избраните области и нивната вредност како културно наследство, но исто така е под влијание и на општинските планови за идниот развој на тие области. Поради тоа, во рамките на платформата, уметниците и граѓаните се поддржани со историски информации за објектите кои се предмет на анализа, како тие изгледале во минатото и нивната културна вредност, какво значење имаат денес. Со додавање на димензијата време, 3D плус време е еднакво на 4D, корисниците може да патуваат низ времето и да ја истражуваат околината како изгледала во минатото, што може да биде инспирација плус за предлагање решенија за поубава и пофункционална сегашност и иднина. Имплементирани активности: развој на платформа за виртуелна урбана уметност, визуелизација на моментална состојба, визуелизација на историски податоци, визуелизација на урбанистички податоци, виртуелни креативни интервенции, организација на креативни работилници, Европски семинар за партиципативна урбана уметност, интерактивна завршна изложба. Проектот 4D виртуелна урбана уметност е дел од европскиот проект Граѓански иновативни скулптури, кој се имплементира во периодот 1 октомври 2014 до 30 април 2018 година во осум европски земји: Германија, Македонија, Финска, Норвешка, Шведска, Данска, Полска и Хрватска, од страна на 12 партнери од овие земји.